Претстои сезона на масовно поставување на бекатонски површини во неколку штипски населби, најави денеска штипскиот градоначалник Иван Јорданов, како континуитет на градежните активности предвидени за овој период од годината. 8 Ноември е една од населбите каде што интервентно треба да се влезе со поставување на бекатон, уредување на тротоарите. Централното градско подрачје треба тротоарите да се прилагодат за да бидат достапни за повеќе категории на наши сограѓани. Сите улици кои што досега ги асфалтиравме исто така ќе бидат збогатени, доуредени со тротоарски површини. Во моментов градежно се заокружуваат улиците Панче Караѓозов, Личка, приодот кон некогашниот градски базен и други места. Денес сме на увид на СРЦ Брегалница, на поставувањето на веќе поставениот тротоар во должина од 1200 метри во вкупен износ од 1 300 000 денари. Со оглед на сезонските временски услови, целото работно внимание ќе биде насочено кон уредување на тротоарни и други јавни површини низ целиот град, што претежно значи нивно поплочување со бекатон.